Стојан Чангелов се уште е директор на Центарот за управување со кризи, иако неговото разрешување се најде на владина седница пред изборите, откако реши да ја напушти владината коалиција предводена од СДСМ, како што самиот откри имал телефонски разговор со техничкиот премиер Тала Џафери, кој му рекол дека мора да го разреши, а Ангелов се согласил. Само еднаш како точка на дневен ред беше ставено неговото разрешување на владина седница, но потоа ништо не се случи. Тој ми се јави, да, и кажа дека имал новинарско прашање и треба да ме смени, му реков дека нема никаков проблем. Дека... Ама не ве смени. Па, наредниот ден на седница на влада беше ставена точка на дневен ред мојата смена. Од за мене непознати причини беше одложена за наредната седница и потоа најверојатно заборавија. Па што току ви кажав, дали можеше без СДСМ да ме смени? Мене СДСМ бараа да останам и тоа ви зборам за период кога ние објавивме дека сме во коалиција со ВМРО да помане. Ангелов најверојатно ќе остане директор на ЦУК и во новата влада, иако вели не разговарале конкретно со мандаторот Мицкоски, сепак ако му биде понудено да продолжи со функцијата, ќе остане таму. Како што вели, главната причина поради која се одлучил да излезе од владината коалиција е неносењето на законот за бранители за обештетување на нивните семејства, нешто што му е ветено дека ќе биде исполнето од страна на владата на ВМРО-ДПМНЕ. Вели дека за повлекувањето од владината коалиција го известил Димитар Ковачевски, но и генералниот секретар Миле Зечевиќ. Иако вели пријателски се разделиле, сепак има непријатно искуство од коалицирањето со СДСМ. Во коалицирањето со СДСМ имаме многу непријатни искуства. Достоинство не доби пратеник на ниту едни избори. Не добивме ни место на пратеничка листа. Ни сега нема. Се разбира, но сега со наша согласност. Не ни баравме. Тоа, сега тогаш? Ние не баравме, но беше дадено пратеничко место на партии кои што се минорни во однос на нас, иако сме ние мала партија. Ангело вели дека од Мицкоски не барал ниту пратеничко место, ниту никаков ресор во владата за неговата партија. Единствениот услов бил законот за бранителите.